Почитувани граѓани, во духот на хуманоста и солидарноста, денеска Форумот на жени на Социјалдемократскиот сојуз, заедно со Црвениот крст и граѓаните, ја продолжува традиционалната хуманитарна акција „Дарувај од срце“. Денеска на означените пунктови во Скопје и низ сите градови на нашата држава донираме топла облека, обувки и постелина за граѓаните на кои им е најпотребна во овие студени зимски денови. Воедно со оваа акција се приклучуваме кон одбележувањето на Меѓународниот ден на човековата солидарност, 20 декември, со нашиот скромен придонес, со цел да внесеме повеќе топлина во колку што е можно повеќе семејства. Солидарноста, хуманоста и меѓусебното помагање и поддршката се темелни вредности на социјалдемократијата. Ние како Форум на жени на Социјалдемократскиот сојуз се залагаме и вложуваме во овие вредности. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со политиките кои ги води е насочена кон градење на праведно и фер општество со посебен акцент на најранливите категории граѓани со цел нивно извлекување од сиромаштијата и обезбедување на пристоен живот за сите граѓани. Хуманитарните акции на Форумот на жени ќе продолжат и во иднина, затоа што за нас сите граѓани се важни. Истовремено, ќе продолжат и нашите активности кои имаат за цел создавање на мерки и политики кои го унапредуваат квалитетот на животот на сите граѓани, особено на оние од најранливите категории. Ги повикуваме граѓаните да ни се приклучат во оваа хуманитарна акција, да обезбедиме помош за што е можно повеќе семејства. Сите да даруваме од срце. Ви благодарам.